Тетовските пожарникари го одбележаа 20 мај, денот посветен на нивната професија. Во просториите на територијалната противпожарна единица ги посети градоначалничката Теута Арифи, која се информираше за текот на нивната работа и проблемите со кои се соочуваат на терен. Сакам денешниот ден не само да ви го честитам, туку и да посакам дека со заеднички напори ќе успееме да го зголемиме квалитетот на работата на противпожарната единица, имајќи го предвид фактот дека се работи за животот на луѓето и дека луѓето кои се спремни да го ризикуваат својот живот за животот на другите, апсолутно заслужуваат, значи, почит во рамките на нашето општество. Токму поради тоа, општината максимално ќе се ангажира за подобрување и зголемување на можностите за тренинзи на луѓето, значи на работниците, професионалците кои работат во противпожарната бригада. На одбележувањето присуствуваа и претставници од противпожарната операција Флоријан од Манчестер, кои за потребите на своите колеги во Тетово донираа заштитна опрема за безбеден и професионален пристап на терен. And could I also thank the mayor for И сакам да се заблагодарам на градоначалничката за добрите зборови и за благодарноста за она што го спроведе операција Флоријан овде во Тетово. И исто така сакам да го истакнам и она што го кажаа моите колеги за бенефитот кој исто така тие го имаат при изведување на оваа обука во Република Македонија во Тетово, заеднички со нивните колеги. И госпоѓа градоначалничка, се надевам дека и во наредните години оваа соработка ќе се продлабочи и ќе биде на многу подобро ниво. In the years to come. Со оваа професија ние само напредуваме, значи, со тренинзи што имаме од нив и една голема благодарност до нив, што секоја година при нивното доаѓање тука кај нас ни носат и донации за противпожарната единица Тетово. Како што гледате, денеска имаме донации за околу 20-30 души, комплет заштитна опрема, што многу ќе ни помага во понатамошната работа на нашата професија. Значи, денеска и ги добивме и сертификативе, четворица како инструктори, двајца за влегување со дишечки апарати во затворени простории при пожари и двајца инструктори добивме при сообраќајни несреќи, значи, кај се извлекуваат жртвите при сообраќајки. Значи, со многу, многу една поголема техника и спремни сме во секое време да им излеземе во пресрет на нашите граѓани. За покажани добри резултати и професионалност во пристапот на терен, четворица инструктори од Тетовската противпожарна единица од градоначалничката Арифи добија сертификати.